Шансите да продолжи вонредната состојба во земјава се реални и големи, поради ситуацијата со коронавирусот која сѐ уште не е смирена, изјави денеска претседателот Стево Пендаровски. Сепак, можноста за ова ќе се разгледува на Советот за безбедност, кој ќе го свика в четврток. Мислам дека се шансите извесни или големи да се прогласат нови 30 дена вонредна состојба, бидејќи и опкружувањето околу нас, ова е пандемија, не е само кај нас проблем, меѓутоа и внатрешните состојби кои не ескалираат, меѓутоа не се значително редуцирани сѐ уште, побаруваат ваков тип на ангажман од сите надлежни институции и ваков тип на состојба. Така што ако денес ги имам тие информации што се од надлежните институции, ако денес ме прашувате за одлука, таа ќе биде во насока да се прогласат нови 30 дена. Поради смирување на состојбата пак во Дебар и Центар Жупа, претседателот најави постепено повлекување на армиските припадници кои биле ангажирани на излезно-влезните правци во овие општини, а армијата ќе биде пренасочена на други локации каде ќе има потреба.